Состојбата со пожарите кои што ја зафатија државата е променлива. Повторно имаме влошување на пожарот во Битола, кој што беше ставен под контрола, но пред извесно време една точка од пожарот излезе од контрола и се разви нов краг. Нема загрозување за Битола, нити за околните куќи. Се обидуваме повторно да го ставиме под контрола. Најголема опасност во овој момент, најголем проблем претставува пожарот на планината Серта, кој што повеќе денови се обидуваме да го ставиме под контрола. Се работи за долга линија, можеби 30-тина километри, која што не гори целата, но на овие 30-тина километри имаме најмалку 20-тина жешки точки на кои што имаме, би рекол, веќе одделени пожари, бидејќи се одделени едни од други. Дел од овие пожари зафаќаат територија на општина Штип, позади селата Драгоево и Селце, додека останатиот дел од пожарот се наоѓа на територијата на Неготино. Пожарот кој што гореше на територијата на општина Конче е изгаснат. Пожарот кој што ноќеска, односно вчера попладне, изби во непосредна близина на Радовиш е ставен под целосна контрола. Се следи, има луѓе кои што работат до гаснување, така што во овој момент остануваат уште неколку активни пожари, и тоа пожарот на територијата на општина Чашка, кој што се движи во насока на општина Зелениково, како и пожарот на територијата на општина Долнени и пожарот на територијата на општина Гевгелија, кој што започна некаде кај Негорци, а се движи во насока на Кожув. Во овој момент пет ТР трактори ќе започнат со дејство на планината Серта, додека турскиот хеликоптер, заедно со српскиот хеликоптер, ги упатуваме на пожарот на Ново Село, кој што се одвива непосредно до граничната линија со Бугарија, некаде на околу 1000 метри надморска височина. Хрватскиот канадер ќе го приклучиме кон ТР тракторите, кои што почнуваат со гаснење на планината Серта. Значи, тотално во овој момент странска помош имаме два ТР трактори од Турција, еден хеликоптер од Турција, еден хеликоптер од Србија, еден канадер од Хрватска, кои што веќе се слетани, и во секој момент треба да слетаат два словенечки хеликоптери, како и еден црногорски хеликоптер. Дополнително, благовремено ќе бидете известени со сите најнови информации.